Започнува празничната и новогодишната еуфорија во главниот град. Божиќен базар со разновидна храна, греано вино, топло чоколадо во центарот на Скопје. Огромна елка, плоштад накитен со спектакуларни украси, Дедо Мраз, разновидна музичка сцена со изведувачи за сечи вкус. Откако неколку години поред главниот град стагнираше и немаше никакви манифестации ниту украси за време на новогодишните прослави, оваа година конечно таткото на градот организира богата програма. Во периодот од 15 до 31 декември, секојдневно од 18 часот, граѓаните и сите посетители ќе можат да уживаат во богата празнична програма со музички настапи, диџеј сетови, уметнички изведби и бројни изненадувања. Посебен акцент ставаме на децата и семејствата во Скопје. За прв пат Скопје нуди континуирана и разновидна празнична програма за сите наши возрасти. Секој викенд од 12 до 14 часот содржините се целосно посветени на нашите најмлади, со анимации, креативни работилници, интерактивни активности и празнични изненадувања. За најмладите, поточиња, светот на Биби и Боби, цртани ликови во главна улога, пакетчиња и детска лотарија. Како што истакна Ѓоргиевски, сериозен акцент се става и на средношколците кои ќе имаат шанса да настапуваат и да се дел од програмата. Тој додаде дека програмата е изготвена на начин кој ќе овозможи еднакви можности за сите да уживаат, а со тоа го потврди и учеството на лицата со попреченост. Централниот дел од новогодишната програма започнува на 27 декември во соработка со Државната видеолотарија, со доаѓањето на Дедо Мраз, празнични забави и награди за сите генерации. Сериозен акцент ќе ставиме и на средношколците. Ние имаме брилијантна младина во главниот град, но и во цела држава, на кој што треба да им се даде шанса и некој да го извади нивниот потенцијал на пиедестал. Новогодишната ноќ ќе биде одбележана со настапи на македонските музички изведувачи, меѓу кои Каролина Гочева, Тамара Тодевска, Миле Кузмановски, Огнен Здравковски, Куку Леле, Два Бона и други. Изведувачите гарантираат луда забава со многобројни хитови, а ова новогодишно расположение ќе трае до 19 јануари со секојдневна програма.